јас да речеме, како се одредува, јас како граѓанин, јас како граѓанин на оваа држава имам право да отидам во влада да поставам прашање. Со кое праве Роберт Поповски и Дамјан Мачевски ќе ми забрана да влезам во влада и да поставам прашање? Затоа што тие не добиле од ЗНМ. Јас сум граѓанин на оваа држава, како и сите други 2 милиона и 100 колку се.